Попо што јадење, пиење, се тој сакаше, а работа неќеше. Чита Александар Станојков. Повикал еден домаќин гости и пријатели. Покрај сите бил еден поп што седел на чело на трпезата. Сопрво домаќино донесел еден голем пагур рачија и го подал на трпезата. Повелете гости, му рекол, поземете го големиот пагур со рачија, за да дајте благослов и да се напиете рачија. Никој не ќел да посигни за да го земи пагурот, чунки секој знаел оти попо сопрво требало да се напие и благослов да дајте, да после другите. Во тоа време видел попот оти чесму прават мирјаните, посигнал тој по пагурот и рекол: кој што гледам домаќине, никој маката кабул не ја чинит да го крева од првин големиот пагур за да пие рачија. Ја поде го јас да го земам, оти ние попоите за мака сме родени. Го зел попо пагурот со рачија и се изнапил. Донесол домаќино една топла погача. Ами погачава гости, кој ќе ја јади? Му рекол. Јас, попо рекол. Домаќине и погачата ќе ја јадам. Подал домаќино една гуска печена. Ами гускава печена кој ќе ја земи бре гости? Ја ќе ја земам јас, свикал попо домаќино. Домаќине, подај ми ја мене. Донесол домаќинот една карта. Ами големава карта, кој ќе се помочи да ја земит? Ами кој ќе се помочи друг од мене? Рекол попот. Кој ја будала да се мачит како мене, а? Зер му испила чавка умот ти ќе да се мачит? Подаја вамо кај ме на картата домаќине, оти ние попоите за мака сме родени. До некаде домаќино бил итричок и си рекол сумот: ја чекај да крајам еден ќулов на попот, да видам што ќе речит. Донесол троа дрва дебели в куќи и секирата и му рекол на гостите: ве молам гости пријатели, ако не сторите еден завмет, да стани некој од вас да отцепит некое дрво, за да подвалиме огното и ете кај ни згаснал. Сите замолкнаа и главите наведоа, никој не станувал да отцепи дрва. Домаќино се во очите од попот се пулел и со тоа сакал од попот збор да чуе да речито ти: јас ќе станам, како што велел за пагорот и друзите. Арно, ама и домаќинот бил троаитар, ама пак попот уште поитар, та беше му текнало оти Максус беше дотерувал домаќино да цепи некој од гостите дрва, ја попот да речи: јас ќе цепам и дрва. Арно, ама попот што рекол за да се отми? Еве вака рекол: море гости, ами што замолкнавте сите, што не му се одговорите на домаќино што ве кани за отцепите некое дрво? Туку чекате јас да одговорам. Море браќа, се јас, не бидува да одговарам де. Кој ќе поземи големиот пагур, рече домаќино. Сите вие тога замолчавте. Кој ќе поземи големата погача? Јас. Кој ќе поземи гуската? Јас. Кој ќе поземи големата карта? Јас. Ама се јас не бидоа бре браќа. Па и вие нешто речете де, кажете, кој ќе отцепи дрва? Ами не е вака домаќине. Лош ми е зборот. Зар малку измети сторив бре домаќине, со поземањето пагурот голем, со големата погача, со гуската, со големата карта? Туку јас не прегледувам дека сум се помочил малку, чунки ние попоите сме за мака родени. Ама не е така бре домаќине? Така е, оче свети, ама маката што ја виде со пагурот, со погачата, со гуската и со картата вино, не е дотолку мачна колку маката од цепење дрва со голема на секира, му рекол домаќино. Сите гости му го одобрија зборот од домаќинот, а не од попот, чунки попот се поигрувал со нив.